Задоволство ми е, че останахте до край. И ако е последното излагане, убеден съм, че ще ви бъде интересно, защото всички теми ще ги слушате, са прекрасни, но много да се научи, ми това абсолютно е различно. Наскоро най-много. Окей. Може, да. Може. Феноменално. Тогава технологията. Може. Много ще се откажа. Между това, спойлът на село, що ще го научите на интернет или от книгите, хвала Богу, се надам да късите или поминете сите лекции, но абсолютно е различно, когато излезете на терен и когато видите, що всичко се случва, а посебно, както то се прави в Македония. Ако имам това поминато изкуство, така да все ще имам, сакам да го пренесам. Следна единствена цел, да ка вие ки видите идните генерации на предприемачи и да ти се охрабрите да я правите промената, която сакате да видите в света. Както да се види предприемач е насловът. Що е предприемач? Личност, която гради нещо от нищо, презема ризици, осмислува решения, ги бара чековете и налага другият около се и прави все, що може, за да направи един бизнес да функционира. А целта е, от ако ти се постави цел систем, да функционира без всекодневното вложуване. И мислам дека тук е най-големата предност на предприемач. Тоа е тоа, што не се спомнува доволно често, защото има една озловласена теория, и која што постојано и постојано не слушате, а тоа е дека бизнесот е направен за да прави профит. Абсолютно, во мојот случај не е така. Значи, ве убедувам на сите дека може да правите и социално предприемничество, дека може да се включите во сите сегменти и на крај да направите армија на луѓе кои ќе бидат средни и задоволни и ќе го шират тоа на еден позитивен начин и сето тоа ќе се реплицира. Така да, со функционирањето working on the business ќе направите да се направи целиот тој систем, да функционира, а секојдневните working in the business, ќе ги препуштите на луѓе кои што вие сами да ги, да кажеме, обучите и ги тренирате и ќе видат вашата визија. Тука, всушност, од предходните слайдови, лидерот е тој што не ги тера луѓето да го следат, туку прави луѓето да сакаат да го следат. Значи, на начин кој што ќе се представи целиот тој бизнес, идејата која што другите не ја гледат или начин на кој погледате тој момент, луѓето сами одбираат да го следат лидер. И всъщност тук е и разликата помеѓу беше во презентацията шефот или директорот или газдата, най-лошите термини, треба се тръгнат комплетно. Значи не е поетата да ги тераме луѓето да прават нещо со сила, тук обаче напротив да сакаат да ве следат. И всъщност тук е все това моја излагање, ќе биде само моја излагање, затоа што јас ја направив презентацията, не е користена од интернет. И како јас го гледам секој тоа, во деловите кои што не се слагат, а толку не го применувате, значи, меѓу тоа, после овој настан ќе останам колку треба подолго за со сите вас да дискутирам на сите теми кои што ви се интересни. Е, сега мојата дефиниција е таа, која сум јас, Митко Андонов, 20 години граден приказ на во Македонија, упорно и не се откажувам и решен сум да направам промени. Среќен сум што токму на економски факултет заврши, овде, исто како голем дел од вас, што ќе бидете на дел. И имав таа можност и среќа да го завршам, да бидам дел од најдобрата бизнес школа во Канада, Шулич School of Business, броен во Канада, верувам дека и во светот ми најдобрите, каде што бевме дел од курсот Strategic Agility со комбинација од луѓе кои што се баш на некои битни позиции во Канада. Е, сега, ова е првиот дел. Вториот дел е практичната школа, што всушност ме кадеше или како се печеше целата таа приказна. На 20 години одлучив дека ќе се преселам во Америка и мислев дека тоа е решението. American Dream. Значи, сите од овде, сако ме слушат, сите кај леа, што се врати. Најчесто поставуваното прашање по мојот живот. Зошто се врати од Америка? Во Америка има премногу убави нешта. Се надам дека сите ќе успеете да отиде таму и да видите како е. Меѓутоа, има многу работа, тешко е. Значи, абсолютно премногу искусство.
Сретнувате знаење во сите области, но не е мет и млеко. Доста, доста работа. Успеав да научам многу нешта, бев дел од Walmart, најголемиот ланец на маркети во светот. Таму научив дека секој што треба да одиме еден чекор понапред кон муштериите. На секој на грбот пишуваше How may I help you? Нема начин да не правите се и се што за муштериите. Конечно и во Македонија полека одиме во тој правец, но во светот, значи, муштеријата секојаш клиентот, партнерот секојаш треба да доди еден чекор понапред за да го да биде среќен. Дел од TGI Fridays, голем ланец на ресторани, американски ресторани, каде што научив една голема школа, психологијата на луѓето и научив како да ги читам луѓето. Сметам дека таа вештина и ден денес ми носи најголем резултат. Ми беше важно затоа што колку посреќни се моите муштери, толку повеќе заработувам јас. Системот во рестораните во Америка функционира ексклузивно и само од типс, така да колку е добро, кој колку ќе успе да постигне. Во забавен пак, кај што научив како се експлоатираат луѓето кои што заминуваат во развиените држави, и тоа не му го посакувам на никого, и би сакал да пошетате да научите се што можете во светот, во било која држава, и се надам да се врате во Македонија заедно да ја развиваме и да направиме по-добро утре за следните генерации. Што научих најважно во Америка, самодоградата, и тоа е круцијалниот фактор што мене лично ми помогна да стигнам каде што сум. Ова е дел од екипата на Шулич School of Business. Овде може да видите каде може да ме најдете. Активна сум на сите социјални мрежи. Апсолутно најмногу би сакал да бидам на LinkedIn, професионална мрежа која што ви препорачувам што денес сите да си ја активирате и да бидете активни. Тоа е вашата лична карта која што видина таму ќе ве наоѓаат следните фирми и компании кои што ќе ве контактираат. Исто така Facebook, Twitter и Instagram, а ова е професионалниот од компанијата. Е сега како да се биде предприемач. Темата како да се биде предприемач ми беше слична со зошто да се биде предприемач или дали да се биде предприемач и што значи предприемач и на крај се се сведува на тоа што јас сакам да го пренесам. Дали ја знаете приказната за словната правка? Не. Не? Само обилнија? Студент се спрема за испит и има две прашки, две теми за учене, словната и мравката, и едно па са не можем се да учам, а и ќе учам јас за словна, па што ќе не кај и карма, по кај се да викам мравка. Ле, кај са мравка? Мравката е едно мало, ситно, никакво инсектче, ама во комбинација со слонот е најдобра екипа. И слонот е ваков, таков, таков. Така да пак се зборува и истото и те мене. Денес ќе ви објаснам тоа што сакам јас да ви го пренесам. А тоа е како вие да го засакате тоа, мислам, ако се охрабрите да одите по тој правец, значи да станете предприемачи, да видите среќни со тоа, затоа што тоа е дефиницијата за успех, според мене, и ви тврдам, понекогаш кога ќе ме најават како успешен бизнесмен или успешен, не знам, дрдоба, успехот за мене е релативна работа. Јас се сметам себе си успешен затоа што целите кои што ги имам зацртано пред 20 години, сега ги остварувам. 5-те минути. Сега стигам до тие 5-те минути. И истото ви посакувам и на вас. Се будам секој ден, едва чекам да одам на работа, апсолутно секој ден ми е интересен, апсолутно секој ден ми е забавен, секогаш е прекрасно чувство. Ниједен ден не се чувствам дека одам на работа. И ви го посакам да дојдете до тој момент. Долго сум го градал, но сега сум таму и за тоа се сметам за мојот приказ на себе се сметам за успешен. Значи го правам тоа што го сакам и го правам, сум среќен со тоа. Очекувам прашања. Ако нема нито едно прашање на крај, е тогаш нема да сум успешен и нема да сум среќен. Ако сакате да ми го расипате денот, тогаш разискувајте добро. На ова излагање се спремив добро, ви ги одвојувам 30 минути колку што може побрзо, за на крај да имаме повеќе време за дискусија. Би сакал да планираме брзо, ова е форма, можем да не ја дадам презентацијата, но дискусијата на крајот или дури после наследнот и овде и на клупа ви стоиме на располагање, затоа што вие сте иднината. Вие ќе створите уште по-добра иднина, па и за моите деца. Сега 5-7. Кариера почна во... По-сериозната кариера почна во Коли 2006 година.
А работа в селисеќето пред супервизор за сладолет, работа Полимар за Македонија, го донесов прв Вуди вишите за Македонија, Дујел и Спин, прв почав да ги развивам ДНС бренд во Македонија. Направивме одлична приказна, 2012 година станав директор за Македонија, направив прекрасен тим кој што сега ја води компанијата, феноменални луѓе. 2014 станав одговорен за Телсвет, за Колит, имавме контакти во многу сегменти. Претежно го развива брендот на Сандеј, најдобрите колачи на светот, ако не пам. Но не се шала, затоа што според сите статистики кои што имаме, на Балканот број 1 бренд за колачи е Сандеј, како ординарен бренд и го има во повеќе од 20 земји, дури и Јапонија. Пробајте ќе видите. 2016, не сум дел од кој така да не се ручувам, не да плакате. Во 2016 продолжив да бидам клучен во делот Business Development во компанијата Colit, повеќе советодавно, повеќе како развивање на нови теми, нови идеи, чисто да потврдиме. И ова е каде што сега сме вклучен. Еволеден маркетинг е компанијата кој што 6 години ја градам и сега конечно стигнавме до момент каде што функционира секако што треба. Екипот има десетина луѓе, најдобрите луѓе што може да смислите, е фул сервис компанија и функционира многу едноставно, ќе ви кажам како се да може да си го реплицирате како сакате. Дигиталниот маркетинг е една грана која што интензивно расте, има премногу работа, значи апсолутно не може да стигнеме, не може да фатиме нови клиенти затоа што многу е, но како, зошто се задоволни клиентите? Во моментот кога ќе се договориме со било која компанија, започнуваме со тоа што сме најдобри, 3 месеци апсолутно не спиеме, правиме резултати, ќе видат кои сме ние, како функционираме, што се правиме планови, правиме годишни договори. Тоа е во суштина начинот, а после тоа како растат тие, само им нудиме додатни услуги. Што им треба, што им фали. Компаниите немаат време за да ги развиваат сите. Ако работат луѓе во нивната компанија, ќе им треба 15 луѓе. Ние сме 10 луѓе специализирани за нешто и 30% од времето трошиме за да учиме нови техники. Тоа што никој друг нема да го прави во фирма. Ако некој е слободен директор, нема да му дадам да учи нови теми и му каже, иди метај таму нешто. Гама дизайн е фабрика која што 15 години ја градиме со брат ми. Значи, во тој дел функционира апсолутно без мене, значи не се вклучен, не одам секој ден на работа. Една до два дена неделно одам, ги поставуваме работите. Тој, благодарение на неговата способност, секојдневно ги завршува работите и немам некои секојдневни ситуации. Мојот дел се сведува на комуникација со банки, кредити, ценовна политика, следење конкуренција, преговарање со големи купувачи, наплата и слично, значи повеќе финансиски дел. Но секојдневните случувања апсолутно не би можел да функционирам без него, уште утре кога продал целиот бизнес, ако не е. И поем плюс е салон за убавина, од сопругата го води тој бизнес, јас сум повеќе со работодавно вклучен, сум на разполагање, меѓутоа ја имам таа среќа во иде на тилите и вие, ако ја немате поддршката од партнерот, не можете да правите својата приказна, пак ќе кажам, мојот успех се должи на тоа што сум имал поддршка во сите тешки моменти. Амбасадор сум во Македонија 2025, потом, значи тоа е компанија која што, се извинам, организација, невладина организација, најдобрата во Македонија, во која што членуваат најдобрите бизнисмени во светот кои што излегле од Македонија со цел да помогнат на Македонија со мото Helping Build a Stronger Nation. Значи, организацијата ги наоѓа луѓето од цел свет и прави дошколување, организира разни некои стипендии и слично, за да може на луѓе по вас да им помага да напредна секако за тие што сака. Е, сега зошто да се биде предприемач? Пак се враќаме на истото, ова со профит од парите. Дали е заради ризикот, дали е заради парите, адреналинот или задоволство? Кај секој е различно, но најчесто е комбинација од сите тие ствари. Мислам дека ризикот е број 1, дури по дефиниција беше на претходните слайдови, дека предприемач или преземач или предприемач или како да е човек кој што презема ризик. Значи, за да влезеш во собствен бизнес, апсолутно е голем ризик. Така да, секој што влегува во бизнес е соочува со ризик. Парите се нешто што секако доаѓа, само по себе, но не можете да трчите по парите.
Тоа е шорткат. Многу луѓе, многу мои пријатели не се слагаат со мене, водат успешни бизниси, но немојте да ви бидат приоритет парите. Парите се секако ќе дојдат, ти гарантирам. Но на честен начин, значи со интегритет, за на крај да бидете средни кај сте стигнали. Затоа што замислете се дека во некој момент секако ќе бидете, ќе остварите. Ако ќе погледнете назад, ако сте поминали преку нешто кои што не вредат, нема да ви чини, значи нема да бидете средни. Се во животот правите за да бидете средни. Адреналинот, не, да не ви почнувам за адреналинот. Адреналинот е број еден, нешто што има секој ден, не знаеме што се случва, секој ден има нови предизвици, нови ситуации за решавање. Но со добра екипа сето тоа се функционира. Ја имам таа среќа, луѓето околу мене не им давам јас обврски. Делегирањето да, но ти сами да преземаат. Јас се пренесувам мојата визија и те сами да кажуваат план што да прават во имена. Совршено комплетно. Задоволството мислам дека за мене е едно од по-важното. Вие затоа што ние сме луѓето правиме многу работа во живота за задоволството, за да бидеме среќни. Замислете си постапувањето, понатаму е тема во заселите, но си поставувате цел, е се ја сакам да бидам богат. Апсолутно страшно е. За мене богатството е дете, деца и сопруга, да кучете, тоа ми е, не ми трябват милиони. Соба полна со пари, тие карти, ти изгоре веднаш, нема. Значи не е. Задоволството е нешто кој ќе стигнете, нешто ви е зацртано. Мора да си го зацртувате, за кој ќе стигнете да знаете дека ви е остварено. Пример за цел, имам зацртано дека сакам да купам нова кола, за 5 години, Ford Mondeo, 2014 година, дизел, тоа е. Затоа што кога ќе почнете да правите пари, тоа ве понесува и всушност не се помирувате со Ford, сакате Porsche. И никогаш нема да се среќа, пошто нема да стигнеш до тоа Porsche. Си ставате повисоки цели. Значи зацртувајте ги и колку што може повеќе микро цели, помали цели. Значи макар за една недела, за две, три, за денес. Како слагалка, слагалката, среќата на редењето слагалки, кој што јас го обожаваме, секој ден по едно парче ме не прави среќен. Сум успел да ставам нешто како што треба, ама на крај целата слика е прекрасна. И самоодржлива приказна, мојата цел е, ќе видите во следниот слайд, ќе биде објаснето, сакам да функционира бизнисот без мене, односно планирам да се пензионирам на 50 години, да функционират сите работи, мене да ме викат на кафе по компаниите, отприлика 3-4 компанија доволно, со минимални приходи и тоа е мојата цел. И за секој различно. Но, овде екип компанија ми е ускоро кој што сакам да го стигнам, ќе видите полза. Овде може да прочитате за јас да стигнам. Сакам да кажам едно нешто, може би го знаете, Ричард Брансон исто има надимак, мистер Јес. Оти он сите бизнес што му биле понудени, 90% ги приход. Сепа слично и јас и тоа ми е лошо особено. Затоа што развивате нешто, развивате и ако се попрете на погрешни луѓе, не води. Ја нема сите иста визија. Голем дел од младите сакаат нешто, но го сакаат за утре. Ова јас ви рекол 20 години. Значи, нема да мислите дека утре ќе ви дојде. Ништо што е за утре нема да биде сладко. Значи, дај Боже да успеете да измислите следниот Тим, Снепчет или Google. Ама у пракса не е баш така лесно, сум бил вклучен на стартап. Ричард Брансон ми е абсолютно идол, има води преку 400, не има толку води преку 400 компании, во некој момент и собствената не е толку битна. Значи он ги води со други луѓе, но има и преку 100 кои не успеа. Тоа ја, тој е, јес, јес, потоа не успеа. Но вика подолу, не смеете да се плашите од фейлиер. Колку пати сум паднал и станал, не може да ви објаснам. Не е битно колку пати ќе паднат, колку брзо ќе се кренат. Значи, сите наши негативни искуства, односно неуспешни, да кажам, бизнеси и ситуации ни помагаат за да бидеме појаки следниот ден, така учиме, како ќе учиме, мислам на кој начин. Книгите кои што ги зборуваме, цел аспект на факултетот, голем дел се направени пред 50 години. Мислам, како може да функционира кога вчера излезе нова апликација или Елон Мъск се качи на лета век на Вселената? Како ние да ги следиме сите промени? Многу е тешко, така да абсолютно на грешки учиме ги. Значи мора да се отрамувате, да, ако треба да сгрешам, само и само да донесам одлука. Во следниот слайд мислам, ако имам 10 одлуки, по-среќен сум да сгрешам 3, но да ги одлучам сите 10, затоа што времето кој ще отрошам за пак да ги мислам не ми вреди. И тешко. Тоа е усвари и учена логика,
мора да се пресечува. Мора да пресечувате, за да не губите премногу време на много теми. It's supposed to be fun, ми е умилен, но трябва да га забава да бъдат ми другите. Бизнесът не е то, що го мислят ците, не знам, правенето пари, ама. Значи, it's supposed to be fun. Ако няма задоволство, то ще работите в джаба. Или гледайте го на нека, оставяйте си 10% от фирмата само за да онак. И тоа е една от опциите. Или во почетокът той да га забава, но по-потопо. И сега, како, шо би аз додал на овие дефиниции, задоволството да ги усреќувам другите луѓе. Овде, за сите теми имам бавен разговор, ама времето е кратко, не знам како ќе стигна. Го сакам моментот каде ще ги усреќувам другите луѓе. Моја цел и желба е да водам компании во кои што вработените ќе бидат абсолютно среќни. И тоа е моја цел. За колку ќе успеам толкова. Во Еон Еден, во агенцијата, успевам. До сега е феноменално добро. Сите работени едва и чекаат да дојдат на работа. Значи, ги гледам дека никој нема фиксно време кога да дојдат. Кога сакат, кога да дојдат, кога си одат. Работат од дома. Значи, викенди, јас викендите ги користам за фамилијата, не работам. Значи, тој дел мора да ги за фамилијата, затоа што премногу жртви има фатална за мен. Значи, гледам дека се вклучуваат и завршуваат нешто што е истинно. Затоа што јас техничките некои работи не ги знам. Не можам да ги водам сите во компанија. Тие 10 други сме само. Значи некои работи тие ги завршуваат. И апсолутно задоволство е да знаеш дека некој што не мора работи во интерес на компанијата која што заедно е градена. Моја мана и која што ја коригирам ја поправам кога ти кажам јас или моја, тоа не е моја компанија. Истите луѓе можат апсолутно 9 да се групираат заедно, да си направат паралелна компанија и да работат без мен. На крај крајните клиентите може да ги вземат. Но јас сум тука лидерот кој ще ги води напред. Јас го знам тоа, ги знам нивните квалитети. Ако треба и помалку пари ќе земам од нив, но поентата е да одиме напред заедно. И тие гледат визијата, букаат напред заедно. Така, All Happy Company ми е тоа. Значи, луѓето кои што се во компанијата се абсолютно задоволни од работењето. Работиме со ентузијазам, развивме страст, не стрес тема. Значи, се што правиме, го правиме со страст. Како што ви објаснувам сега и на нити ми света точите. Значи, истото тоа го купкаме заедно напред. Невозможно е, необјасниво е. Стресот го има. Ние кога да пишувам не, меѓутоа кога бевме помала компанија, беше различно. Работиме со мал број клиенти, ќе дојдат нови клиенти, сите сакаат, не, мора би да работи, ама мора би, ама вака така, не можеме да бъдат. Но, ќе почнеме да работиме и тоа ти прави стрес. Кога ќе преземе повеќе клиенти, кога што може да постигнеме, треба да најдеме други. Ние не работиме, немаме област. Кај нас нема област за работување. Не може да кажеме сега, бараме ние, не знам, we are always hiring. Значи, кога ќе најдеме човек кој што го гледаме дека е личността кој што треба да се клопи кај нас, го поканваме на кафе, ќе дојде еднаш два пати, идне на квиз, ќе си донесе лаптоп, еден месец ќе дојде да си работи нешто негово на компјутер кај нас, игре не ти игра, не ги гајде, ќе биде вклучен, ќе види како функционираме, самите го сакуваат да бидат дел од тимот. Не сме Google. Знам дека ви звучи ова. Ова е како интересен момент научи во Виена, кога бев на едно предавање, на еден настан, кај што се промовираше Македонија, преку Македонија 2025, и на сцена вака, како и јас, настапи Коста Петров, сега го знаете, ова не го знаете, и обясни дека неговата компанија P-World е супер успешна консултанти на синот на комшијата на Принцот Чарлс или не знам на кој. И јас го гледам, вака не ми е ясно, уште не бе запознат со мојата компанија, ко се стигне да чекам да дојде кај мене, лаго ти е, у Македонија таква компанија, браво. И да ти кажа нешто. Тоа беше вика презентација. И не кој како ќе влезеш у калта, пак е вика падни стани кал до колен. Така да не може да мислите дека се е розево. Не може да очекувате ќе дојде кај нас и решени ли се сите проблеми. Значи, запилувате. Значи, работиме со ентузијазам и со интегритет. Интегритет никогаш, никогаш не сакам ни да размислам да правиме нешто што не е непрописно, нелегално, шорткат. Кога ќе дојдат млади како вас идеја, пракса сакаме, вака сакаме, добро, кажи ми една-две идеи, ајде да викам да работам нешто. Фейк нјуз, лажни продажби, не знаеш, абе луѓе, дај малце. Не може преку ден, не може преку ново. Значи, само хай го е. Како беше? Лей хай? Хай? Go hard or go home. Па не така, тоа работиме многу, но и се забавуваме многу.
We're always hiring Richarda Doja. Ja pošao spomenuti Kostor Petrov, dekar, to bilo samo prezentacija, Liga, take it until you make it. Ali to je delo bio rama, izgleda da je integritet ili ne. Ne, nemame fake it, но некогаш, например, во моментот ние напредуваме со работа со LinkedIn. LinkedIn, Google Ads, ни се големи предизвици, Spotify Ads. Тоа никој не го работи во Македонија. Многу е тешко, апсолутно. Но, ако им го продадам тоа на големи компанији со кои работиме, имаме големи компанији. Клиенти ни се протирка од Делчево, Колит, од Колешино, Алма, ако ми е било, многу имаме други 20-ти клиенти. Ако им го продадам тоа, ќе биде проблем. Но на малите можам да им го продадам по некоја дампинг цена, затоа што јас ни се вежбам на тој начин. И ние се научиме и ќе стигнеме до тој момент, како што рече, те што ќе бидеме професионално. Пака напред во. И со... We're always hiring, значи на тој начин функционираме во многу на другите, после тоа стараме простор за да бидат вклучени во некој сегмент, каде што ќе бидат добродојдени и ќе се предвонесуваат за компанијата, но и тие ќе имаат веројатно некој до 30% нешто што мора сите ние да го поминаме, затоа што тешките ствари мора некој да ги решава. Не може еден човек да биде казнет да прави само автоматски некои ствари кои што се тешки. Имам време или имам. Разликата помеѓу фриленсер и ентрепренер. Значи, вие сте генерација која што още од утре може да работите фриленси. Значи, се тоа вие на дланка, апсолутно се може да работите. Толку е... А и ќе почнам да шо тајни да ламете. Е, значи, фриленсинг, апсолутно поддржувам кој сака нека проба, за 2-3 години ќе стигнете момент кога ќе заработува. Но ставете си се што ви денес објасни дека крајната цел, за 10 години каде се гледате. Дали се гледате како личности кои што ќе заработуваат многу пари и ќе се мизерни, ќе немаат живот, ќе антисоцијален живот, значи што ќе ви сменат? Ако, значи патот треба да биде добро дефиниран за да си ги постигнувате целите чепор по чепор. Апсолутно сум за фриленсинг. А ти може ли да ми објасниш што е тоа фриленсинг и тоа? Без ништо. Утре ќе научите детално, јас ќе кажам само една реченица, фриленсери се луѓе кои што имат некоја техничка некоја способност и на интернет ги нудат своите услуги за возврат за одреден надомес, најчесто во западните развиените земји кои што добро се плаќа. Така да ако развиете некоја способност, пример графички дизајнер, наместо да работите во Македонија, може да работите за цел свет, но апсолутно е различно затоа што фриленсерите функционираат секој за себе. Фриленсинг, додека си млад е прекрасно, си функционираш, си заработуваш. И после тоа доаѓа момент кога ти гледаш дека многу лесно парите се направени, стануваш себичен, мислам, не го напаѓа професијата, но ќе почнете да работите само 2 сати месечно, затоа што заработувате по 200 евра на сат. Или ка 500 евра, но каде е work ethic? Каде е giving back? Значи, според Тони Робинс, имате 6 потреби во животот. Certainty, uncertainty, love, appreciation. И на крај имате последното ви giving back. Ке видите дека сите пари да имате на свет, ако немате нешто да исполнува, нема да биде тоа. Ке мора секој ден да има нешто ново преди си. Така да, фриленсерите не крадат приказна, туку действувањето нидно е поврзано абсолютно со само за себе, секој дневен ангажман. Ако еден ден не работите, нема пари. Додека кај предприемачите, јас веќе ви обясни. Јас одивам на 50 години да се пензионирам. Затоа се работам од утро до мрак. Затоа што тогаш пак е работам, но само тоа што... Досадна пензија. Па не, никош нема да... Не, да... Лобен, активна пензија. Актив, добро. Так, комбинација. После тоа се станал социјален предприемач кога станам. Па тоа е шестата тема. Јас дури сакам да се дополнам. Јас формирам дружение Витако Места со социјално предприемничество, надевајќи се дека луѓето ќе го препознаат и ќе ме поддржат. Ама гледам дека не е тоа и дека не функционира и затоа наместо да градам дружение, сега го градам Витако Надонов како бренд. Фактички себе се. А зашто е што дружение? Дружението е, како што зборам сега, така сакам да предонесувам кај колку што е можно повеќе млади. Одбрав едно училиште и одев еднаш месечно со група луѓе, 50 луѓе и ги менторирав за да станат
они свестни за што сакаат во животот, да бидат исполнети, како да стигнат до нивните цели. Што значи во Македонија, што значи во странство, што ги чека во животот. Што ако сака да биде предприемач, што ако сака да биде во администрација. Предприемачите не може да бидат во администрација, не може токите глода цел да е колко да ти е плата. Значи, тоа во тебе е тешко, тешкиот момент. Много ги должам темите. Имам много тема. Примен сега може да бидат во администрација и знам доста така, така да. Е, да, това е добра комбинација. Държавата плата, си работа фриленси, абсолютно най-добра комбинација. Но не за мен. Носењето одлуки е тешка тема, предприемачите го имат секој ден, и мене ми е тешко, и да знае колку пати имам сгрешено во животот, не ќе кажете да не сум за тоа. Но, мора некој да ја понесе таа тема и во компаниите денес, и на важните позиции, луѓето не сакаат да донесуваат, сакаат некој друг да го донесе одлуката, за после да може да кажа, ама ти ми рече, ти одлучи, ти рече така. А ако има успех, ќе каже, па јас тоа го завршив, не си, тира е моја заслуга. Градењето тим, важен момент, ако не најдете луѓе, джабе се, значи ако не ви се погодат луѓето околу вас, апсолутно ништо не може. И лидерскиот дел, веќе го објасни претходно, значи се надевам и секојдневно функционирам тој начин, луѓето околу мене верува во приказната, никогаш не сум излагал никого. Значи по-убаво, ако им кажам и да сум сгрешил, ќе го направам тоа, само да сум доследен, да се стоим на зборот, доследност е исто нешто што го веждам, лидерството е исто нешто што се преја го веждам. Зборувам, пред вас беше смртно тешко. Да собрам толку информација, за да можам да ги објаснам толку кратко време е тешко. Мегуто јас се веждам затоа што знам дека на тој начин ќе действувам. Знам дека ќе ви помогнам на сите вас. Знам дека вие ќе бидете на по-добро место, слушајќи ме мене. Кај младите не достига тоа. Мислам, гледаме лоши примери во Македонија, да не навлегувам тоа. После настанот ќе дискутираме со тоа. Веќе ова прекрасно беше објаснето на претходните презентации, мислам дека не морам многу детално. Луѓето кои што сум ги градал, кои што сум им помогнал да направат, да стекнат самодоверба и да ги бодат компаниите во кои не сум веќе дел, менторирањето нема секој време за менторирање, лидерите не се плашат од погрешни одлуки, го објаснив и тоа. Како функционирам јас, не предприемач, како јас, тоа го правам долго време. Постојано околу мене гледам со кои луѓе си имам работа, како функционираме, кој може, кој има капацитет, зашто, и само ги распоредувам на правилните функции. И тие ја завршуваат цела работа, они после мене ги пренасочува другите теми, меѓутоа им верувам 100% и нема начин да не верувам во тие ситуации. Им ги пренесувам сите мои знаења. Јас сум човек и мислам дека вистински предприемач апсолутно и 100% ги пренесе сите знаења. Јас сум 42 години. Не знам уште колку време ќе можам да действувам. Ако не го пренесам тоа што го знам, џабе ми. Ништо не ми вреди. Морам да го пренесам на луѓето околу мене, кои сака нели да учи и да напредуваат. Ја имам таа среќа, ви објаснив веќе во Гама Дизајн 15 години брат ми го води бизнисот феноменално добро, истото и во Еон1 агенцијата. Интересен момент е на крајот, кога имате таква целина на луѓе, на тим, доколку се вклучи некој кој што не може да се вклопи, самата екипа не може да го толерира. Затоа што врските се премногу и тие не може да постигнат постојано, а доколку еден каска или не се труди доволно, тоа целиот тип сум назад. Кај нас, во голем дел, имаме профит шер. Значи, многу често добиваме награди, бонуси, врз основа на сработеното. Ако добиеме клиент кој што по-добро сме заработиле или некои месеци по големи продажби онлайн сме направиле, сите луѓе добиваат бонус. Сите, на сите се распоредува. На крајот на годината исто така. Не се тоа милиарди. Да не очекувате дека има кој сака да нели во Скопје веќе платите се по 2000 евра за програмери. Ние сме маркетинг агенција, не сме програмери, значи не очекувате дека зборуваме за такви плати, но поврзаше си го со претходниот дел кај што ви спомнав за процесот и за задоволството на секој ден. На крај, стави само кратки пореки, пошто веројатно ми е надминато времето и ве охрабрувам или сега, или после настанот да разговараме за која и да сакате. Запишете си ги на лист целите, нема да сгрешите, значи запишете си ги целите на лист, много е важно. Детално, како што ви објаснам. Знаете ли што е разлика помеѓу желба и цел? Што е разлика помеѓу желба и цел? Знаете ли?
социалното постигнуваме патол, го одредуваме по кой, какво те стаса. Патол го одредуваме. Стратегия правим какво те стаса. Така е. Желбата е сакам кола, модел. Но целта е желба плюс план. Какво ти стигнам до там? Така да, тоя е разлика. Не така това го кажа, читайте и учите всеки ден, за то се купа. Дарувайте дека най-важният момент. Оно што мене ме движи цел време, изобщо сме актуелни и интересни и други писака да работат со нас, учиме секој ден. Да ви кажам колко време троша на учење, нема да ви верувате. На сите платформи сум предплатен. Само чекам некоја прилика за некоја документално да учам. Затоа што ви кажам, класиката е она, основата е важна, но секојдневните учења се менуваат и мора да бидете во тренд. Да најдете нови ствари. И по Македонија може би да се применува, но за 5 години ќе дојдат, ние ќе бидеме првите тие. Така да учењето е многу важен момент. Секој ден. На тој начин и нема, тоа нема старост, затоа што кога остарееме што ќе правиме? Ако продолжи да учиш, постојано ќе имаш нешто ново. Ќе имаш некоја нова задача. Ќе научам ова, па ако треба јазик ќе учам или не. Било што само да учам нешто ново. Слушајте подкасти бесплатно ви и учењето и ова бесплатно ви. Значи во мое време немаше ни интернет, значи верувајте себе на дланка, имате подкасти милиарда во области кои што сакате. Постојано, значи, спојте си, е ова последната книга Atomic Habits, баш прекрасен, само едно ќе споделам за да ја прочитате многу книгата. Спојте си оно што ви е најтешко со оно што ви е најдраго. Мене е многу драго ми беше слушањето подкаста на сопругот се луѓе, ако дома се едно се слушал, тупа не знам. И ако сум отстрано дома, пак не одговара и затоа викам, јас се почнам да лутере там. И супер, сите се радуваме затоа што е здраво. И јас си го споив тој дел со слушањето подкасти. Одам во теретана за да слушам подкасти. Дури не ги знам што не го исправим кисетам. Меѓу тоа слушам подкасти, учам паралелно. Целта ми е да слушам подкасти, а не беш мањето. Дека ми е цената што плати. Ебе го обежбајте у ствари. То што се наканувам, може 10 пати да ви кажа, милиарда луѓе да ви кажа, ти нема да слушате. А знам дека ќе се кајате на мој годин, дека не сте почнали на време да вежбате. Надзор од темата е, веќе тоа сметам дека е една многу важен момент за ако не се здрави джабе ви е се, колку и да сте успешни и способни, ако нема здраве джабе. Овде сме ние, вклучени у сите моменти, веројатно не се гледа добро. Екипата, десно тршахме штафета, вклучени сме во сите действувања, имаме опуштена атмосфера, разиграно е, сите ми прашуваат зашто таква шарина, викам така е најдобро деме. Канцеларијата ни е прекрасна, правиме квиз секој петок, после работа останувам и играме квизу и се натоварувам за да биде забавно, некој што правиме коктейли и некој што оцепо нешто. Learn or earn, уште тој момент, мислам дека уште еден слайд има, да не се разочарува, да не дојде многу. Learn or earn е нешто што треба да го прифатите за воина кој се работувате, кој ти дојдете на некоја работна позиција. Доколку учите, не очекувајте дека ќе заработувате. Тука сте на фракса, наводно, нели, поминува време, учите како треба да работите. После тоа доаѓа моментот earn, заработувате. Значи, ќе научите некоја, кога ќе совладате некоја, да кажам, техника, некои, ќе имате квалификации, после тоа почувате заработувате. Доколку најдете работно место каде што имате опција earn, end, learn, совршено не менувај. Доколку го нема ни едно од двете, веднаш кои веднаш давајте отказ. Не останувајте на работно место кој што не ви е интересно. Толку. It's not what you work, but who you work with, for, who you work for. Не сакам да дека работиш за некој, но важно е со кого работиш, дали има научиња. Значи мора од тој што учиш. Јас се имам таа среќа и затоа сум тука. 12 години учев од најдобриот предприемач, еден од најдобрите во Македонија, собственикот на Коли, Душко Стојков, кој што ми беше ментор 12 години. Мислам, по-добро, за мене нема. И тоа беше абсолютно секојдневно интересно. Учиме нови техники, учиме се и сешто. Така да, многу ми има помогнато, значи, разгледате со која средина работите. Ново шорткат, веќе ви кажа, не може да се подлажете за ова fake news и за вакви таму. It's not worth it. Кога ќе погледнете назад 15 години, што сте правиле за да дојдете до пари или богатство, не е вреди, нема да го имате тоа чувство. Work-life balance или no work-life balance, најпребаруваниот термин од 2008, на Google абсолютно баран термин.
не можам да се похвалам многу затоа што сопругата на тоа ми се луди кога што сум предвидено добро на работа, но како што спомнав, ја имам таа среќа да ме поддржува. Значи, тешко е да се прави баланс и затоа кога е work, јас сум на покрајности, можна е со денови да сум на work мод, за да дојдам до резултата. Само на тој начин ќе стигнам до тие резултати. Но, за тоа реков, викендите се трудам да сум постојано 23 часа да сум со фамилијата, со децата, без телефони, телефонот од ретроверт си стои по можност, или да одиме некаде викенд заедно или слично, и одговарам по време, нормално, ако е нешто итно и така. Help Family Integrity Friends, овие се петте области кои што ви се важни во животот, запамтете ги, сликвите и Help Family Integrity Friends and Work. Work, иако на сите ни е важно и постојано за work разговараме, е единствено од овие гуменето. Замислете дека тие се топки со кои што вие жонглирате цел живот. Од едно на друго и треба да правите баланс помеѓу петте, не? И здравјето, и фамилијата, и пријателите. Единствено топчето work е гумено. Кој ти ви падна од раце, ти се одби од земјата и пак ќе ви се врати во раце. Веројатно, многу често. Сите други се крчуваат. Немаш кој ќе паднат, нема враќање назад. Така да внимавајте на другиот момент, да не тргнеме во погрешен правец. Ова ми е од интернет, не сум го измислил јас, не ми се дека толку сум вистинито е. Веројатно е вистинито. Јас сум прагматичен и ги прифаќам сите кои што ќе ми дадат совет кој што е на место и точен. Не сум додан со глава од зид, кој ќе видам нешто паметно, само го применувам и го пренесувам. Ова е некој самит кој што бевме. И ова е последниот слайд. Ги посетувам сите самити на Македонија 2025. Долги години. Таму има многу луѓе од кои што може да учам. Барам начини и места кои што може да учам. И од Исака Диджис, кој што е македонец, кој што успеал во животот сега е во Америка, во Калифорнија, во негова школа. Диджис Институт. Од него го слушнав ова. Следати Македонија, секогаш мислеме дека ние сме најпаметни, дека од тука почнало се, ние сме измислиле се и свашта, не е така. Следати ги луѓето кои што се успешни, пронајдете ги, действувате како што ни прават, не мора да го поминувате истиот пат како што тие го поминат. Или прашајте. Успешните луѓе не има тешко да споделат. Прашајте му ставам. На Македонија требаат супергерои, за да има на кого да се огледаме, за да има добри примери, за да може да знаеме дека има и добро, а не е се сиво. Така да, јас искрено се надевам дека вие ќе бидете таа генерација и вие ќе бидете луѓето кои ќе ги водат следните генерации. Многу се надевам на тоа. И мојата омилена изрека е Be the change you wish to see in the world. Така да, ви благодарам за вниманието. Имате за домашно, пошто на истопат сме у школа, за домашно текстот од песната Free to wear the sunscreen, да си го прочитате три пати конкрет, да применувате колку што можете повеќе. Па.